Катерина Стојановска од прилепското село Беровци е една од дваесетината мајки кои денеска со радост го дочекаа моментот на отворање на новата детска градинка во нивното село. Стојановска вели дека ова многу ќе значи за едукација на децата во предучилишната возраст и дека многу ќе им помогне на родителите за да имаат повеќе слободно време за работа. Голема одмена, пошто имам три деца, двете ода на школа и тоа да се образова и за кој ќе почне за прво одделение да му биде многу полесно. И сожителите на Стојановска се задоволни од инвестицијата, затоа што велат дека досега, доколку некој сакал да го носи своето дете во градинка, морал да патува до Прилеп. Отварањето на градинката, детето да се дружи со децата, ние малце да си поработиме, да стекни другарство, познанство. Патувањето, оддалеченоста не е голема, но сепак е одговорност да се однесе и да се земи. И така да сега е сигурно ќе биде подобро. Оваа инвестиција е комплетно од буџетот на локалната самоуправа. Инаку ова е втора градинка која се отвора во Прилеп за само две недели. Претходно се отвори градинка со капацитет за шеесетина деца во Работничкиот универзитет. Со овие инвестиции, капацитетот за згрижување на деца во прилепските градинки се зголемил на околу 1000. Капацитетот е нешто над 20 деца кои што ќе бидат згрижени од ова и околните населени места. Претходно беше направена анкета преку местните заедници со семејствата кои имаат малолетни деца кои можат да бидат згрижени во оваа градинка по волја нормално на родителите. Ќе бидат пружени сите услови што ги пружа една градинка, односно пружаме одлични услови да децата бидат згрижени во оваа установа. Со отворањето на три нови групи се зголеми на 890 деца и со отворањето на оваа група во други просторни услови, значи вкупниот капацитет е 910 деца. Во моментот имаме згрижено околу 1100 деца во нашите објекти. Заменик министерот за труд и социјална политика Диме Спасов истакна дека ова е девета градинка на ниво на Македонија која се пушта во употреба оваа година, а до крајот на 2016 ќе се отвореле уште шест кои сега биле во фаза на подготовка. Од 2009 година до денес биле отворени 52 детски градинки. Отворањето пак на новите детски градинки значело и отворање на нови работни места. Во 2006 година опфат на деца од предучилишна возраст во детските градинки од 0 до 6 години бил околу 9%. Денес опфатот е околу 26% на деца од 0 до 6 години, додека пак опфатот на деца од 3 до 6 години во 2006 изнесувал околу 12%, додека пак сега, 2016 година, е околу 40%, што е големо, огромно зголемување. Само изминатите 3,5 години има постигнато околу 1400 нови вработувања во детските градинки на стручен, квалитетен кадар кој што помага во грижата за дечињата, бидејќи зголемениот капацитет, поголемиот број на деца во градинките, значи и потреба од повеќе кадар. Во Прилепско во тек на градба или во фаза на подготовка биле уште две градинки во населените места Канатларци и Големо Коњари, каде повеќе жители, како Стојановска, со нетрпение го очекуваат нивното отворање.